Dragi moji, mnogo mi je drago, posebno zadovoljstvo i golema čest što imam trojicata virtuozi, dvajica braća, a jedan tatko što ga napravio. Garod i Tavitian Brothers! Staro garo, kaj si do mlado garče? Mlado garče, dobro večer kolega, poštovanje. Ame, klasa, klasa, ja ti kažem. Nije sme gore dole generacija, ma generacija ta ne se dava pa ne se dava. Dobro večer. Ne se dava nego niko ne kriči, neče. Si to bega? Ne. A, bega, ro. Dobro, hvala i mnogo što dojavste ovaka. Da bi kažem na vas dvajica prvo. Нема да бевте комплетни ако тато не бидеш. И ќе се научев нормално. Прво Дики ми избореше нешто да бе знаеш, ке види ме, але не стато така. А јас со него имам поминато, поминато. Ма и ние со него имаме поминато. Имате поминато. Ама не имаме поминато до едновте родени. Ето, друго. Не ги знаете, ништо не знаете што се случува во старо Скопје. Е, може би тука нешто ќе се каже. Скучи нешто ново. Може, може да излезе нешто ново, зашто да не. Ајде, Дики, од тебе почувам. Во овие година дена има толку новитети кај вас, толку награди. Ајде, почувајќи од Бубамара кај Ранко, што ја гледа, па потоа со овоа веќе легендарно CD. Додуша, Македонско срце куца усе, пазите, ова е хрватскиот томот, така? Тоа е, си ти рекол, српскиот томот. Српски, али хрватскиот исти, да има кај. Да, истиот е, значи тоа е тоа во бит. Затоа што само македонски пише нешто друго. Значи, направивте Дар Марсо ова, ги споривте сите, дај да кажам, веќе легенди, екс-југословенски, меѓутоа за тоа претпосла. Прво честитки, се вери Машала. Да. Конечно, така. И с вами која ќе правим? При крајот на година. При крајот на година. Ја не се канам. Но... Вие сте покалите, тоа се знае. Па мислам, ако ништо друго со Мартин заедно. Мажо и по младите, нека. Много ми е криво што кога беше концертот на 25-ти на Мартин, не бевте присетни, поготово ти беше кај Либето во Данска или кај... Норвешка. Во Норвешка. Тамо не е Скандинавија. Осло, така. И сега да го прашаме, стари Гаро, како е задоволен од снајката? Ја сум во одушевен, да ти гарам искрено. Ти си нирвана систем, баш, ако на некому е убаво. Ако нима е добро, мене ќе по-добро да се даш. Нема никакво проблем. Ја да ти кажам искрено, само тие работи не би сакал да се меша. И немој. Мало се помеши се мој. Затоа што е доста... Финансиски? Тоа е лево. Лева, јас шал. Ба, мислам, добро, ова е... Види да ти кажам па редно, ја рашавам дедо, не ме така. Како не е редно? Само гледаме наши колеги тука, наша генерација више има... Па редно, ја татко. Па редно, нормално. Редно е. Да сме живи. За Дики ке видиме плановите за тоа. Тоа сега две слабија ножка не е, не? Не, не, знам, затоа си ти, затоа кој е. Сега да те прашам, дали вие комплетката ражна, све се сними, па просто на слушалки они се слушаа, или па достумувавте вие од последните? Само има да чест костов. Матрици или фокус, тоа што не бевме сигурни околу тоа на текстите и аранжманот кој ќе биде дефинитивен, затоа што во однос на вокалот и кои инструменти може да влезат. Не е да бих смета во крајната продукција. На крај ги филупавме и ги миксавме во Америка, додававме живи инструменти. Интересно беше. Гара Малио, како бе ние ти легна? Много добро. Па мислам се сега ти текнуе која дојде во Скопје пред 10 години, кој прв ги отвори? Па ја нормално, кој нормално? А не се твои. Има исто така. Ама исто така. Ама не се врм. Значи е най-врмните од фирмата која ги произведува Мак. Дей векол ги сме. Абсолютно. Дай, дей векол, нормално. Дай. Дей векол. Ти си заљубен во него. У Осло, како беше? Импресивите се сликаше со него, се запознат? Како не? Имав прилика, значи, затоа што ме долу годиш ми дол. А така си напред Крупче бе по Виена, во Париж, во Рим. Како ти легна Дей векол таму концерт да има тоа чудо? И специјално ти да ти?
специално. Дай го накъде. Да, го видов и Симон Търпчевски имаше два дена пред това концерт. А той парче на пълка. Много в концерт, много пълно беше. А, класа. А Богоданов обувът, македонски ритми, импровизации, речех и го приспуша, има в шанс. Значи 40 минути го чеках от бекстейдж да излезе. С Майкстър Мар се събържа в едно време, викам дали ги излезе човекът или не, голяма звезда. И веки никой не имаше в салата, и аз станам да се запознам, да позборам няколко минути, да се сливам, защото толкова да долуваш време, това да му се хвайня влага. Он се насме, као окей, викам, ти си ми дол 20 години. Да. Имам и друг и дълъг покрит. Добре, тате се. Не, море се е слишал. А как доживяваш, като тебе приди да се сликай? Това мен ми е чест, искам. Да, он е скромен, ти се едмак види, он е скромен. После концерти, да, имало доста. Скоро после всеки концерт. Стотици концерти до сега. Мене просто нека буде неприятно, кад видим да е неко велики фан. То е съвсем нормално. Као што ти сад причаш да си дражи автограм, тако люди приђу и не могу да верую да су среле некога од нас. Да, тоа е што, например, ние ко сириме, да речем, ко сириме Нью Йорк, и да речем японците, а не го се случи. Бев специално да го викам и сега да го посетам в Батика, не слично. И нормално секојаш налагаме начин да посетиме концерти и слично, но ете може да се деси. Влегахме в еден Subway во метро и у метрото снима струя усред тунел, се изключи со милион луѓе. И се закочи. Да, се закочи и немаше воздух. И се включи некој агрегат за да влезе вентилација. И тука нормално настана обшта паника. Сикам, дали е момиче, а мене ми е мере по секој град в Европа и да речем в Америка и што сте била, да влезам во метро. Каде све не сме била, от Германия до не знам. Дали беше во Московско метро? И уште там. Е, тоа е друга приказка. Јас сум бил. Друга приказка. Не може да кажам. Али сега се прашам дали да влегам. Уште некаде пак да ви кажам еден краток феномен. Сега пред месец и пол од Париз спрема Осло слетувавме. А не ли во Норвешка во зима? Сикој посери во Осло. Да. И јас сам усуват у Осло, само да ти кажа. Не, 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 слуша друг стил на музика или не во везе. И следуваме у Осло, у февруари месец, значи толку имаш снег на пистата. Не, не ми беше ясно как ја следуваме и дали некој друг арат. Али они са така испраксирани, вероятно, не знам, пилотива и оно. Викам, како е мога че сега на снег да следам? Е, тоа може норвешка мисля да си. Да ти обясним една ствар, најбони пилоти, убедливо су пилоти јата. На зборет на ние. Гаро, имаш твоја CD електронска музика, електроника. Редко кој ми го знае ова во Македонија. Барем од обичните гледачи. Како да е до идејата и што е сега? Тоа Стен Бај е нешто, нема... Па, тоа е еден... Тоа албум го издадов јас, тоа беше мој прв сметнички проект. И... Поменам така доста интересно, но не кеф много да навлагам во музика во која не се усекам доста комотен, затоа што изобилува со технолошки справи, сайзери, семплери и слично, а јас сум перформер кој што сака на сцена. Е, тоа е точно. И така последниот албум, третиот, го направи исключува ударни инструменти, доби убави критики со 5 звезди рецензии во светски списанија, како предходниот втор албум, кај што имам повеќе гости од джез уметници и се за тоа. Значи сум приврзаник на живиот настап, на инструмент, не слишам. Добре, ама тоа си го имаш и... Деклот. Але почитам ги, почитам сите правци, затоа што е во студиото работим. И кога ги правиме те аранжмани од поп песни и сето тоа, значи мора човек да има некоја познавање на сето тоа. А да, да, викаме 11 човек. 11-5, има мешалина. Да, има мешалина, ама почетокот и темата што да, се прави 11. Точно така. Ајде, тави тема, брадер, са ја и Гарот не живам. Thank you.